Изборите денеска почнаа за 325 членови на избирачките одбори кои ќе отпатуваат во странство каде што ќе го спроведат гласањето во нашите конзулати и амбасади ширум светот. Сега, значи, како што може да видите, гласањето се спроведува регуларно и до сега гласа околу 100 лица или 100 гласачи. Официјално во Македонија ќе гласаат 1 531 368 граѓани. На посебен избирачки список запишани се 230 122 лица кои се на привремена работа во странство, а за гласање во дијаспората ДИК ги прифати пријавите на 20 573 граѓани. Државјаните на Република Македонија ќе имаат право да гласаат во 46 конзуларни и дипломатски претставништва ширум светот. Ќе се гласа во сабота, еден ден пред изборите, од 7 до 19 часот по локално време. Најмалку пријавени има во Мадрид, а најмногу во Берн. Во Берн се пријавени 4256 гласачи, во Венеција 2724, во Детройт ќе гласаат 1170, во Њу Йорк 1168 и во Мелбурн 1112 македонски државјани. Најмалку пријавени за гласање има во Мадрид, каде се регистрирани 10 гласачи, во Пекинг 13 и во Варшава 14 гласачи. Поради големиот одзив и број на гласачи во Берн, се отворени три дополнителни избирачки места, додека во Венеција две. Во сабота ќе гласаат внатрешно раселените лица, осудениците, војската, болните и немоќни лица.